Насловот на видеото кажува све. Не се замари. Вчера ми го кажа, завчера ми го кажа, пред недела дена ми го кажа. Абе, не се замарај, зошто се замараш со лоши дизајни, као тури им курот. Затоа се замарам, затоа што сме дојдени до тука, од тоа не се замарај. Значи, еве ги гледам цело време. Дојдовме до дереже директор на PR, head of PR, на New Moment да се однесува како head of пијан, па да ми каже, ти си жеден за внимание, не знам што, крадеш логоа. Зошто? Затоа што кажав дека логото на таму некоја фирма што го правеле не е добро и да им ги вратат парите. Сине, што те чечна толку да ти јебам сега? Знаеш дека не е добро, така? Свесен си ти, свесни се сите. Драган Сакан у гроб се врти, од што извадивте многу лош дизајн и лоша и комунике, и не знам, брат, куров миленче е муабетот, значи, што да ти кажам? Земал, па он пишал, братот, јас сум украл лого, ја... Нели би има нешто друго да извадиш за мене од говна јадење, освен едно лого украдено, што не е ни украдено, тоа го разрешивме, го знаеш ти, јас, мајка ми, баба ми у гроб го знае тоа, веќе. Ластовичките што се веќе у Африка, они го знаат тоа, брат. Кој кур истиот муабет од 2020 го вртите на рипит, бе, да ти? Дали стварно ти како главен на односи со јавност сакаш да паднеш на ниско ботовско ниво со истите тие што ме нарекуваа мене и нацист и ова и она? Зашо логото не беше украдено. 3 минути се збореше за украдено лого, пет портали напишаа некоја си вест, еј, чекај, ова, оно. После тоа Игор Делов го зема, го направи тоа со коцките, на прва што се прави, и толку, брат, заврши работа. Пред 5 години се деси тоа. Друго нешто имаш ли да кажеш за мене? А? Освен дека ви ја еба мајката у пичка на сите, затоа што многу ниски стандарди поставувате. Многу ниски стандарди. И, абе, не се замарај. Бо не се замарај, од не се замарај до тука сме стигнати. Лоши логоа, лоши пакувања, лоши слогани, лоши билборди, лоши кампањи, мизерија. Дизајнот е мизерија. Адвертајзинг индустријата на станата е мизерија, да ти ево. Абе, не се замарај, ќе пројде. Остај, терај си ја работата, па си ја терам ја работата. Ова ми е само она, да, нели, да оставиш нешто вредно, нешто баркај некој да кликне, да му ебам мајката, да му ебам. Се се фатија. Вака било, така било, онака било, овака било. Ти не знаеш, ти си жеден за внимание, не сум ја жеден за внимание, ме завале кур за вниманието, брат. Што кур, кој кур да ти ебем? Знаеш, бев жеден за внимание, ќе правев друг тип на видеа, немаше да правам ни видеа кај што ги учам луѓето, немаше ни Дискордот да се случува, кај што има луѓе многу кои што добиваат и совети и разменуваме искуства и се, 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 се. Сваќаш, ама плитко гледаш у главата, вака гледаш ко коњ некој и после тоа крив бил цацко да ти. Крив бил Гоце јадел гомна. Не се замарај, брат. Да ме болеше курот за дизајнот и за адвертајзингот, немаше да се замарам. Ама ме боли многу, зашто само тоа го правам, цел живот. Е, бате тоа. Пу да ви ебам, ненормалните да ви ебам. А, не ми е јасно, ич не ми е јасно, у пичку матер да ти ебам. Наместо да седнеш, да размислиш нешто, да направиш, да кажеш, океј, ајде, чекај, конструктивно да разгледаме како треба да се оправат стварите. Не, бе, тоа се запнало, тоа се запнало. Ова украдено лого, украдено лого, украдено лого, украдено лого. Друго нешто, а? Друго нешто да кажеш, можеш ли, знаеш ли? Не, појма немаш. Така? Да ги извадиме сите украдени логоа што од вработените таму кај вас, ако не, а? Сакаш да играме на таа карта? Е, бате, тоа ненормалните, е, бате. Да, ја може имам и поинаков пристап. Да, може, и како ме нарече, насилник, були ме нарече да ти е. Ти, друже, малку треба да се лечиш, малку. Були, еј. Мислам, да, треба, треба. Не само сајбербулинг, треба вистински со стап. Да се тепа со стап. Малку. Зашто сите си играте курот, ја ебете професијава, го ебете занатов, ја ебете комуникација. Уау, уау, уау. Кај си бе, пичка ти матер, да кажеш некој збор два кога кажувам дека правите добри кампањи, а? Ама не, тоа внимание ти одговара, а негативното внимание што ви го посветувам, е тоа не ви одговара, курви едни, а? Е, бате, тоа шабаните, е, бате. Седам ја, свирам курца по цел ден со вас да ве ебам. Јас си работам работа што си ја работам. И си ја работам најдобро што знам. И се трудам секој ден да бидам подобар у тоа што го знам. Истото сакам да го споделам и со луѓе. Сегде го зборам тоа и стварно тоа го мислам. Ја немам проблем да споделам знаење. Исто така немам проблем да добијам знаење. Знаеш, седни бе, брату, објасни ми како на човек. Еј, го направивме ради тоа, ради тоа, ради тоа. Моја работа е да сменам мислење. Да ми го смениш мислењето е твоја работа. Односи со јавност, продај ми приказна да ти. Направи нешто. Do something. Нешто, било што. Не, укра лого, укра лого. Едно исто. Ајде, до курца да ти ебам, будали луѓе. Не, мислам, стварно ја разбирам луѓе кои ми викаат не се замарај, ама не може да не се замарам, мислам. Ја ден тако ќе престанам да се замарам со визуелни комуникации, вака на повисоко ниво да збориме. Е, денот кога ќе престанам да го работам ова. И ќе идам валја со татко ми у село пчели да чувам, не знам друго што да кажам. А до тогаш ќе се замарам. Зашто никој не се замара, сите ги боли курот, абе направи го таму, зашљакај да ти ебем, и после тоа лошо било. Па лошо е. Пак, еве, пак, од убави кампањи, од не знам што, од не знам како, се сведовме на мизерија. Од титаниумски лав се сведовме на Facebook лого на опачки стаено. Сега, кој кого дупи тука? Кој кого? Објасни ми, не знам. Објасни ми да те ебам.